ние бевме фрапирани како институција затоа што и покрај нашите праќање на информации, ставање на знаење дека во тоа семејство има проблеми и може да се случуваат тоа што тоа што се случи, сепак од надлежните институции сметаме дека од можеби од небрежноста или можеби од несериозноста кон проблемот не беа преземени соодветни действија за навремено да се попречи тоа што се случи. Кој потфрли овде? Добро, кој потфрли, ние факт е дека во ваквите случаи државните институции, посебно центрите за социјална работа се виновни и се водат и како дежурни виновници не секогаш. Не, овде немаме дежурен виновник. Имаме фактичка состојба. Во конкретниот случај, јас би сакал да кажам следно. По однос на мајката, на овие три, односно четири деца, ние имавме состојба во која што тие деца неколку пати беа повлекувани, беа сместувани во згрижувачки семејства. Факт е дека формално имавме проблем затоа што на поголем дел од тие деца не им беше утврдено татковството. Ние поведувавме неколку пати иницијатива и поведена иницијатива неколку пати пред ова да се случи за губење на родителското право на господијата. Меѓутоа, јасно вистина сега, не би сакал да излезува дека ние судовите по секоја цена ги критикуваме, меѓутоа родителско право не одзима Центар за социјални работи, ние поведуваме иницијатива. Точно е дека овде, конечно, да не би имало пропуст од било која страна, немаше да има жртва во случајот. Меѓутоа, јас кажувам и повторно ќе потврдам. Ние не можеме во секој поглед да знаеме кој и од секого што можеме да очекуваме, како што во случајот не можевме да очекуваме дека мајката ќе си губи собственото дете соодветно на тоа што ние како ги сместувавме децата, таа доаѓаше, си ги бараше и ние моравме согласно закон да ги вратиме зашто има активно родителско право врз тие деца. Тие деца како можеле децата да се заштитат? Многу едноставно. Значи, ние имаме на 3.11 минатата година представка да народниот правобранител. Да. Добивме одговор и морам да ви кажам, не бевме задоволни од одговорот. Јас тоа и на господинот Мемети му кажав, затоа што нема инструмент за санкции, нема инструмент на одговорност. Ако се констатира затајување на работата на центрите, и тоа многу едноставно во дописот што го добивме од Народниот правобранител е констатирано, отсутство на надзор, строг од страна на центарот цела една година, а се знае дека имало насилство семејно во континуитет, значи во континуитет не се ни следело тоа семејство, од трите деца, две деца немале ниту пак државјанство на Република Македонија, не можеле ни да ги остварат правата како граѓани на Република Македонија. Значи, непреземање на одговорност или непостојање инструмент за санкционирање на неодговорните, ќе се повторува ова. Тој инструмент не постои. Дали е тоа лична одговорност, морална, етичка, структурна, институционална? Значи, кога ќе се забележи дефект во системот, не е функционален, мора некој да преземе одговорност. Јас да бев на местото на министерот за труд и социјална политика, заменикот денес значи, да го пушти. Да бев на нивно место, за да покажам дека сум одговорен како институција пред граѓаните, ќе побарав оставка од директорот на Центарот за социјална работа. Затоа што тука се кажува многу недоследности во постапката. Еве нека потврди господинот Мемет. Ако каже дека нема недостатоци, јас ќе се повлечам и ќе се извинам. Но ли? Има. Видете, сите наши информации, затоа што со најголема сериозност е пратен тој случај од нашата институција. Друго е што господинот да не биде погрешно сватен, тој мисли на тоа зошто да нема зошто омбудсманот да нема можност да санкционира. Апсолутно, разбираме, да. Омбудсманот никогаш, нигде во свет... Вие 4 години сте укажувале за тоа семејство. Омбудсманот нема такви надлежности, тоа се знае. Омбудсманот треба да убедува. Апсолутно, да. Меѓутоа, за жал, не успеале нашите еден куп, просто речено, укажување информации да убедуваат дека во тоа семејство, по пријавата на центарот, дека треба да се одземе родителското право, не требало да затајуваат ни центарот за да се одземе правото, ни и другите институции кои се надлежни. Би сакал само две реченици да кажам, затоа што се навративме само децата, сите ни се во фокус на оваа емисија вечерашна. Да. Ние фативме само еден сегмент, кој е најболен, секако. Меѓутоа, мора да признаеме дека кај нас, мене како личност која води институцијата Народен правобранител по однос на правата на детето, сметам дека формалниот аспект не ни е
nije mnogo loš. Može da se nadgradi. Mi u toga nije imame praktični problemi što to što go propišuvat konvencijite i to što go propišuvat zakonite slabo ni se sproveduva. Zemete go samo nadzorot nad centrite za socijalna zaštita. Bitno je koliko tije vršat nadzor na tije disfunkcionalni semejstva i tako natamo. Vidite, nijekako institucija koga gi podgotvujeme informacijite, ne gledame samo jednata strana. Bitno je da gi izneseme na vidjelina site slabosti i da ukažeme na institucijite kako da se poprava. Produžime diskusijata, bi predlagal da uključime gledač. Dobro večer. Dobro večer. Povelete. Дали војнина ќе се отвори некоја организација што ќе ги штити, значи, малолетните жртви, што се? Зборувам војнина. Поздрав до студиото. Благодарам. И да завршам. Значи, имаме проблеми со несоздавање на реални и добри услови за да системот ни функционира како што треба. Земете ги центрите за социјална работа. Како се тие екипирани? Дали се на ниво, дали во континуитет и квалитетно вршат надзор на таквите проблематични семејства и така натаму. Заменич. Значи, гледайте, јас се сложувам со констатацијата дека нас ни е необходен надзор над надзорот. И нас ни е необходно да ние имаме увид и зголемен притисок врз службите во Центрите за социјална работа за тоа како се обавуваат активност. И тука нема дилема. Јас сум свесен, и ние тоа сме го дискутирали, јавно сме го сообщувале неколку пати. Ние работиме на зајакнување на капацитетите на Центрите за социјална работа. Значи, во овој момент, оној состав и број на луѓе што работи во Центрите за социјална работа не може во целост да одговори на се она кое што во последните 10-15 години се јавува како проблем во Република Македонија. Народниот правобранител може да потврди, а исто и првата амбасада Мејеш. Пред 20 години никој во Република Македонија не говорел за педофилија, за сексуална злоупотреба на деца, за семејно насилство. Значи, беше нормално таткото да му врзе шамар на детето. А денеска, не денеска, тоа од секогаш било насилство врз децата. Но, како проблеми, сензибилизацијата на јавноста придонесе да се свати дека во едно обштество не е нормално мажот да дојде дома да ја удри жената, за да му намести ручек, да му удри шамар на детето или да го претепа, затоа што добило единица во училиште. Замениче, овде имаме убиство, ама, значи не, немаме ние овде видете, шамар. Ама видете, јас кажувам од поблагата ситуација. Убиствата се случувале и порано. Проблемот е што ние мора заеднички да работиме на зајакнување на капацитетите. Значи, може секој да ги критикува државните институции и да вика, нема решение, има решение. Ама мора заеднички да работиме. Мора да најдеме начин како да се работи. Нема што да се превземе решението, сите го знаеме. Одсуствувало строг надзор над ова дисфункционално семејство и тоа цела една година не знаеле центрите каде е тоа семејство. Тоа е еден момент. Втор момент, што мислам дека е погрешен. Се извинам само поднос на тоа што не знаевме, само да знаете дека во рокот година и полона има сменето 5 места.